Новите правила за патување во соседна Грција и Бугарија не ги привлекоа граѓаните на Кочани да размислуваат за летен одмор во некоја од овие туристички земји. Најголем интерес оваа летна сезона се пројави за летување во Албанија и Црна Гора, каде граница може да се помине само со лична карта, без дополнителни тестови и сертификати за вакцина. За Албанија и за Црна Гора знаеме дека ништо не се бара, за нашите граѓани може да патуваат со лична карта таму. Моментално највеќе интересот ни е за Албанија, тука конкретно кај нас. Веќе почна сезоната, резервациите се во тек. Исто имаме и за Грција некој интерес, а исто има и за Бугарија. Инаку од денеска, 7 јуни, започнаа да важат новите правила за влез во Грција, односно патникот кој има позитивен тест или прележал корона, не постар од 9 месеци, слободно може да влезе во Грција. Покрај ова важат и претходно донесените правила. Моментално, значи, за Грција имаме новитет од денеска, може да се патува со позитивен тест за ковид, не постар од 2 до 9 месеци, ако го прележал патникот. Исто така остануваат мерките на сила или негативен тест за ковид, не постар од 72 часа, или пак сертификат за вакцинација со примена втора доза не помалку 14 дена поминато. Покрај овие измени, останува да важи и правилото 24 часа пред влез во Грција да се пополни ПЛФ формуларот. Исто така, за Грција се бара и пополнување на ПЛФ формуларот. Тој се пополнува 24 часа пред да се влезе во земјата. Се пополнуваат податоците за патниците, нивните, нели, значи, местата на кои што ќе престојуваат и треба да се напише исто така во формуларот да се одреде датата на престој, колку денови ќе престојуваат во државата. Истите правила важат и за влез во Република Бугарија, односно правилото за позитивен тест не постар од 6 месеци или негативен ПЦР тест, па затоа Кочанчани ова лето ќе летуваат во Албанија, Црна Гора или пак во некој од домашните туристички дестинации.